Во Националната установа Музеј Куманово годинава ќе се реализираат 25 проекти, одлучи Министерството за култура. За оваа намена одвоени се 1 милион и 600 илјади денари. Најмногу средства се одвоени за музејската дејност и археолошките истражувања, кои продолжуваат на веќе познатите локации Градиште во Младонагоричане и Бислимска клисура во село Пчиња. Од одобрените проекти од Министерството за култура на Република Северна Македонија, генерално сме задоволни од резултатите. Од вкупно околу 50-ина проекти кои ги аплициравме од Националната установа Музеј Куманово, одобрени ни се половина, околу 25 проекти. Зборуваме за проекти од музејската дејност, издавачката дејност, ликовната дејност и музејската дејност. Одобрени ни се вкупно околу 1 милион и 600 илјади денари за целата програма на Националната установа Музеј Куманово, од каде што вкупно имаме за ликовната 420 илјади, издавачката околу 100 илјади денари, меѓународната 80 илјади денари и музејската од 1 милион денари. Во музејската спаѓаат проектите од археолошките истражувања, спаѓаат историската дејност, етнолошката дејност и слично. Од издавачката дејност, единствен проект одобрен со 100 илјади денари е музејскиот гласник, кој се издава секоја година. Надлежните очекуваат периодов да се потпишат договорите со Министерството за култура и веќе од март да започне реализацијата на проектите. Од ликовната дејност најзначајни за нас, меѓу другите, се и традиционалните изложби кои ги организираме секоја година, тоа се ликовната колонија Куманово, како и Кумановските ликовни уметници изложбата, која е заедно со општината Куманово. Во историската област предвидени се истражувања, а етнолошките ќе бидат евидентирани со документарни филмови и едукација на млади.